Подготовка на сите ресурси за максимално производство на собствена енергија. Ова е главниот заклучок кој произлезе од седницата на Советот за безбедност посветена на енергетската криза. Премиерот Ковачевски уверува дека владата прави напори да обезбеди струја за сите по најниска можна цена. Пред Вила Водно е Михаела Димовска. Михаела, кој е планот за во пресрет на зимата? Така, Тања, поради светската енергетска криза предизвикана од војната во Украина и растот на цената на струјата на берзите, ова зима, ова есенова зима и следната пролет се очекува да бидат најтешките во поновата историја на македонската држава, рече премиерот Димитар Ковачевски. Во изјавата по денешниот Совет за безбедност, во кој му го презентираа на председателот на државата Стево Пендаровски, планот за справување со оваа енергетска криза кој го има државата, тој рече дека планот за производство на ЕСМ оваа година ќе се зголеми за 25% и реализацијата ќе следат секојдневно. Ќе се следи почнувањето со работа на третиот блок во рек Битола, котелот во ТЕЦ Неготино и работата на хидроцентралите и користењето на гасната централа ТЕТОС со која, како што рече, нема се уште постигнато договор, како и користење на сите обновливи енергетски можности, извори на енергија. Примерот рече дека е направен и план за производство на храна. Целта рече е сите граѓани да имаат достапно до електрична и топлинска енергија, како и тоа да не растат цените во следниот период. Да го чуеме премиерот. Ово план е за да нема рестрикции. Ние и во моментов, за целиот регулиран пазар, ЕСМ испорачува електрична енергија од собствено производство. Значи за сите домаќинства и за сите мали потрошувачи и не правиме ниту 1 ват увоз за таа намена. На слободниот пазар, дела е од обновливи извори на енергија, меѓутоа дела е цена од увоз која што се плаќа по берзански цени. Овој план исто така има и финансиска димензија. Тоа значи дека државата ќе треба да обезбеди ликвидни средства за електроенергетскиот сектор да бидат обезбедени авансните плаќања, бидејќи се во моментов на електроенергетските пазари се плаќа авансно заради недостапноста на ресурсите со цел договарање и рестартирање, односно стартирање на 24-часовно производство на електрична и топлинска енергија во ТЕТО, како и за обезбедување на суровини за производство на електрична енергија во рек Битола, во Осломеј и во ТЕЦ Неготино. Михаела, освен темата енергетика, на пресконференцијата со шефот на државата неизбежно се наметна и прашањето за референдум, најавен од ВМРО ДПМН за укинување на договорот со Бугарија. Кој е ставот на државниот врв за ова прашање? Да, Тања, и председателот на државата Стево Пендаровски, но и премиерот Димитар Ковачевски се на ист став дека со референдумот кој го предлага опозицијата Македонија би се закочил евроинтегративниот пат на Македонија, што би било штетно за државата. Премиерот Ковачевски кажа дека целта на ова референдумско прашање, организирањето на референдум од страна на ВМРО ДПМН има единствена цела, тоа е внатрепартиска и задржување на позицијата, односно фотелјата, како што кажа, на досегашниот председател и сегашниот председател на партијата Христијан Мицкоски. Да ги чуеме во продолжение. Истата таа опозиција беше против преспанскиот договор заради тоа што ќе сме го изгубили идентитетот. Нити изгубивме идентитет, нити го спомнуваат преспанскиот договор. Истата таа опозиција организираше референдум против територијалната поделба во државата и за време на тој референдум кој беше неуспешен, зборуваше дека дента кога ќе дојдат на власт, ќе ја укинат територијалната поделба. 11 години беа на власт, не ја укина територијалната поделба. Истата таа опозиција не беше во парламентот да гласа против договорот со Бугарија. Председателот на таа опозиција, пред камери, на бугарски јазик, на бугарскиот премиер, му кажа дека го поддржува договорот за добрососедство со Бугарија и сега излегува со референдумско прашање против договорот со Бугарија за кој што пред камери го подржа. Тоа е една неконзистентност. Дали е возможно ако дадат поддршка за
за референдумот, да се добие некаква компензација во делот на две третини за промена на уставот. Освен што е крајно неморално. Такво нешто и никој нормален тоа не го размислува да го направи. Едното го исклучува другото. Кој е прашањето на опозицијата за референдум? Практично да го прекинеме европскиот пат. Значи, вие ако дадете поддршка на таков референдум, антиевропски, класичен, со прашањето, нема потреба понатаму да го менувате уставот. Едното го исклучува другото. Накратко, оно што го очекувавме, тоа и го добивме. Значи, добивме прашање со кое во суштина македонските граѓани ги прашуваат или ќе ги прашаат дали сакате да престанеме да одиме кон Европската Унија. Тоа е прашањето. Оно што ме чуди е зошто во референдумското прашање не го спомнуваат и преспанскиот договор, бидејќи во Европската преговарачка рамка со која почнавме преговори неодамна, во иста реченица стои и Преспа и договорот со Бугарија. Така, за на крајот само уште да додадам дека планот за справување со оваа енергетска криза во која се наоѓа државата во моментов, а кој беше презентиран на денешниот Совет за безбедност, во првите два квартали ќе чини државата до 300 милиони евра.